Втората светска војна, како, што и зошто не паметиме. Ова беше насловот на трибината која што вчера вечер се случи во Тетово. На трибината пред присутните се обратија професорот по историја и директорот на Музеот на жртви од геноцид во Белград, Дејан Ристиќ, како и уште двајца други претставници од истиот музеј. На трибината се дискутираше за последиците наметнати од Втората светска војна, но и кои се поуките кои треба да се извлечат после секоја завршена војна. Акцент беше ставен и на војната во Украина, но и на оспорувањата наметнати врз македонскиот јазик и идентитет. Što se tiče konkretno večeras događanja u Tetovu, mi ćemo održati jednu tribinu, to jest razgovor o tome šta, kako i na koji način se sećamo Drugog svetskog rata, to jest kako se ne sećamo u stvari, i da pokušamo sa ljudima da vidimo koje su to zajedničke teme iz Drugog svetskog rata koji povezuju naša dva naroda i da jednostavno vidimo kako možemo da ojačamo kulturu sećanja na Drugi svetski rat i u Srbiji i u Republici Severnoj Makedoniji. Tako da ovo će više biti jedna forma razgovora o tome da vidimo šta znamo, kako znamo, na koji način se sećamo i da kroz taj razgovor i mi kao Muzej žrtava genocida poboljšamo naše aktivnosti, jer mi smo jedna jedinstvena institucija na prostoru jugoistočne Evrope koja obuhvata čitav prostor bivše Jugoslavije i na drugi način da vidimo šta to ljudi znaju i da podelimo naša znanja i saznanja iz tema Drugog svetskog rata sa njima. Трибината ја реализираа Музеот на жртви од геноцид и Српскиот културно-информативен центар Спона од Скопје, а како домаќини на вчерашниот настан се одзваа членовите на Здружението на Срби и Македонци Бранко Чајка од Тетово. Истата трибина денеска ќе се одржи и во Националната универзитетска библиотека Свети Климент Охридски во Скопје.